деновие се случуваат работи кои едноставно сакаат да дестабилизираат партијата за целосна емансипација на ромите. Сакаме да им порачаме дека партијата ЦЕР е голема партија и партијата на ЦЕР и членството не се задолжуваат со ситни работи како што сака да ни направат тоа нашите противници. Партијата за целосна емансипација на ромите реагира на ноторните лаги на партијата на демократските сили на ромите, на подпредседателот Кашми Салију и генералниот секретар, наводно дека поголемиот дел од партијата прешле во нивните редови. Еве, почитувани вие од демократските сили на ромите, можете да видите сликата тука, дека сите сме на исто место и немојте да, ја лажете ромската јавност во Република Македонија. Наводно дека поголемиот дел од партијата прешле во нивните редови. Ваквата нивна измислена работа се состои во тоа што неговите најблиски роднини од Гостивар, братучеди Чишковци, се во нашата партија во огранокот на ЦЕР во Гостивар. И како да се искомпрометира партијата ЦЕР, го оценуваат нивниот зет Адриан Мемедов, инаку генерален секретар на ЦЕР, да дојде да преде во нивните редови, ветувајќи му работно место. Да излезе на прес и да каже дека ЦЕР се распаѓа, но заборавија дека ЦЕР е голема партија и дека ЦЕР 8 години е во опозиција. И членството е со ЦЕР. И не е нормално да преминат кај некој си Шабан Салију, што фамилијата не го сака, а зашто би преминале кога за 30 дена ЦЕР ќе биде дел од власта. Партијата ЦЕР ќе поднесе кривична пријава за подпредседателот и генералниот секретар за клевета и граѓанска одговорност според член 8 од законот на за граѓанска одговорност. Партијата ЦЕР сака да му каже на партијата на демократските сили на ромите дека бродот што тоне бара спад со лаги и превари преку вашите медиуми, но ние за медиумите што вчера го објавува прилогот за нашата партија имаат одговорност, кодекс на однесување и почитување на изјави на двете страни. Во овој случај не се јавија во нашата партија или кај лидерот да праша дали е тоа вистина и дали сите овие изнесени зборови од демократските сили на ромите точни. Ќе бараме од АДКОК телото да преземе соодветни казни за овие телевизии. Сакам уште еднаш да потенцирам дека партијата за целосна емансипација на ромите е најстабилната партија во Република Македонија и единствено што можам да кажам дека остануваме и сме во коалиција со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и дека јас сум кандидат на листата број 5 од овие избори во Република Македонија. Сакам исто така да ги поздравам моето членство во Огранокот во Тетово, каде што денес ко одбраја нов председател на Огранокот е Исмаил Рамадани. Исто така во Огранокот Кичево нов председател на Огранокот е Мемедовски Ферди и за веде генерален секретар се поставува професорот Идризи Асан. Воедно сакам да кажам дека моите членови од партијата од Источна Македонија, од Западна Македонија и од Централна Македонија сите ве повикувам да на овие избори покажеме дека ние сме најсилната ромска партија во Република Македонија и дека мораме да ги поразиме овие арами што ја донесува државата во овој степен. Затоа, почитувани роми, излезете, гласајте, знаете кој ве враќаше од граница, знаете Вестерн Унион добро ви е познато, знаете дека дискриминирани сме, знаете кој ви ги укинуваше социјалната помош, знаете кој бара да ја врати за социјалната помош и така натаму и така натаму. Затоа, сметаме дека после 12-ти ЦЕР ќе биде со власта и ќе победи Република Македонија и граѓаните на Република Македонија.